Со овие одлуки сметаме дека значително ќе придонесат за нормализација на целокупниот живот на населението и стопанските објекти кои беа зафатени од катастрофалните временски неприлики во кои настанаа огромни материјални штети. Советничката група на ВМРО-ДПМН и градот Скопје со сите свои сили и капацитети со кои што располага и понатаму ќе работи на надминување на штетите и состојбите предизвикани од овие катастрофални поплави кои што веруваме дека се огромна болка за погодените граѓани.